Во втората половина од денот и повеќе во вечерните часови, како и во текот на ноќта, нашето подрачје ќе потпадне под влијание на северно воздушно струење, па ќе имаме умерен, повремено засилен, на места и силен ветер од северен правец, а овој ветер во делови од земјата, особено во северозападните, во текот на ноќта ќе биде проследен и со порен дожд, појава на грмотевици, локално и во форма на краткотрајно невреме. Овој ветер, кој ќе продолжи во текот на ноќта и во текот на утрешниот ден, ќе услови да имаме значително опаѓање кај дневната температура за околу десетини степени во однос на онаа која имавме изминатиот период. Во раните утрински часови релативно слична утринска температура како изминатите денови, но во текот на денот со дневна температура која ќе биде за околу 10 степени пониска во однос на денешната. Скопје со утринска температура од 17, дневна прогнозирана температура само до 28 степен, Куманово 28, 28 и во Велес, Тетово 26, Гостивар 25, Маврово дневна температура до 20 степен. Околу 20 степени утре и во Крушево, во Охрид 26 степени, Претор 25, Битола дневна прогнозирана температура само до 26 степен. Опаѓање кај дневната температура очекуваме и во југоисточниот дел од земјата, како споредба во текот на денешниот ден во Гевгелија измерена температура од 40 степени, во текот на утрешниот ден очекуваме дневна температура која ќе се искачи само до 30 степен. 30 степени утре и во Дојран, Демир Капија и Кавадарци 29, Радовиш и Струмица дневна температура до 28 степен. Во Берово наутро 12 степени над нулата, дневна температура до 22 степени, Крива Паланка 23, Свети Николе и Виница 27, Штип дневна температура до 28 степен. Во петок ни следува стабилна временска состојба, ќе се задржи сончево време. Во утринските часови исклучително студено утро, особено како за овој период од годината, со утринска температура која во делови од земјата ќе се спушти и до шестиот степен, односно ќе се движи во интервал од 6 до 16 степени, а дневната температура ќе биде во интервал од 26 до 34 степени. И за време на викендот не очекува слична временска состојба, сончево време со мала до умерена локална облачност. Дневната температура ќе биде во просекот за овој период од годината и ќе се движи во интервал од 29 до 36 степени. Гледавте Метео, останете понатаму со Телма и пријатно.